Велешани протестираа против одлуката на председателот Ѓорѓе Иванов за аболиција. Синоќа со марш по улиците на градот го искажаа револтот. Протестот го организираше неформалната граѓанска иницијатива «Протестирам». Најавија дека и во следните денови ќе излезат на улица и ќе ги искажат своите барања. Нашите барања се прво повлекување на аболицијата што председателот на Република Македонија пред неколку дена ја објави и донесе одлука за аболицирање на криминалците кои што ни опустошија државава. Второто барање не е на спроведување нормални демократски избори кои што ќе ги спроведуваат експерти кои што се независни. Кај новиот кружен тек стартуваше протестот, продолжи се до центарот на градот и заврши во Младинскиот парк. Од граѓанската иницијатива «Протестирам» објаснуваат дека протестот не е партиски и во него се вклучиле граѓани кои не се политички определени. Очекуваат дека во следните денови одзивот ќе биде уште поголем. Се надеваме дека и следните денови ќе продолжиме со ист интензитет, дека повеќе граѓани ќе ни се приклучуваат кон новие протести и се надевам дека еднаш граѓаните ќе се разбудат и во Велес. Инаку протестот заврши со инцидент. Едно лице запалило палма, во обид да биде приведено повреден е полицаец. Регулаторната комисија за енергетика ги измени цените на нафтените деривати. На денешната редовна седница е донесена одлука да поскапат бензините и мазутот, додека дизелот и нафтата за домаќинство да останат со иста цена. Така бензините ќе имаат повисока цена од половина до 1 денар. Според оваа одлука на регулаторите, од ноќеска на полноќ, бензинот Евро Супер 95 ќе поскапе за 1 денар, и ќе се продава по 62 денари за литар, додека Евросупер од 98 поскапува за половина денар и од утре ова гориво ќе чини 63,5 денари. Според одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, дизелот и нафтата за домаќинство ќе се продаваат по иста цена, односно 44 денари за литар евродизел и 32,5 денари по литар за нафтата за домаќинство. Инаку поскапување има и кај мазутот, тој ќе се продава по 16,931 денар за килограм. Од Регулаторната комисија за енергетика велат дека измените на цените за горивата се прават следејќи ја цената на суровата нафта на светските берзи и курсот на денарот во однос на доларот. Стрип центарот на Македонија промовираше 4 книги: Цар Самуил на Миле Топус, македонскиот стрип во едиција Никат Робом на Ване Трајков и Порто Палермо на албанската авторка Герта Опарику се четирите нови наслови за љубителите на стрип културата. Од стрип центарот на Македонија велат дека досега бројката на издадени стрип дела се движел најмногу до 2 во годината. Инаку за прв пат во Македонија, стрип како Порто Палермо на албанската авторка е отпечатен на два јазика. Порто Палермо е некое измислено градче на југот на Албанија, каде што група млади доживуваат некои авантури. Исто така ја препорачувам на сите млади да видат како е во Албанија животот, да ги преминат оние предрасуди што обично ги знаеме за другите народи, едноставно да уживаат во овие информации што Герто Параку ги објавува со овој стрип. Од стрип центарот велат дека главната цел во работењето е што поголема промоција на стрип културата во земјава. Од посебно значење е велат незиното популаризирање меѓу помладите. Издавањето на четирите нови стрип дела е реализирано со финансиска поддршка на Министерството за култура. Овие книги, овие изданија што ние ги правиме, се голем поттик за македонската јавност, македонската култура, литература, овие стрипови, поранешните и новите, да се појавуваат во вакви изданија, посебно овие со тврд повест, како што напоменам неколку пати, бидејќи секој новински стрип, тој има еднодневен живот, додека оваа книга е бесмртна, ќе живе и после нас многу години. Лани стрип центарот издаде едно стрип дело и Тарпео на Диме Иванов Димано. За следната година е предвидено да се издадат двете продолженија на Итар Пео и карикатурално стрип издание Краля Марко.
танцовата компанија Руалите од Париз утре вечер настапува пред велешката публика на сцената на театарот Джинот. Настапот на гостите од Франција е дел од овогодинешната програма на Танцфест во Велес. Љубителите на танцот ќе имаат можност да уживаат во необичен танцов и музички перформанс со наслов Стрејтс со уметници кои музиката ја изведуваат во живо. Во рамките на неделата на францускиот современ танц, кој што се одржува во рамките на фестивалот, на сцената на нашиот театар ќе настапи Руалите Денс Компани од Париз, Франција, со представата Стрејтс. И на 21 април, практично со премиерата на танцовата представа Волшебен свет, исто така на Скопје танцов театар, практично ќе се затвори оваа танцова програма на Танцвест 2016 на сцената на нашиот театар. Танцовата компанија Руалите е формирана во 2002 година. Ја основа кореографката Бинтоу Дембеле, која прави спој на современата танцова техника и хип-хоп и крамп стилот. Таа е танчер и кореограф која се оформува како современ уметник наоѓајќи ја својата креација и инспирација во хип-хоп културата. Почетокот на перформансот е закажан во 20 часот, а влезниците се веќе пуштени во продажба.